Криминалците ја отворија работа на полицијата во Штип, Виница и Македонска Каменица. Поднесени три кривични пријави. Првата е за крадецот на акумулатори кој на Бадник во Штип украде дури девет парчиња. Улиците Иво Лола Рибар и Кирил и Методи во Штип извршил две тешки кражби од две патнички моторни возила, од каде што насилно одзел два акумулатори и едно радио ЦД со звучници, со што причинил материјална штета од околу 20.000 денари. Во Македонска Каменица пак, шалтерска работничка фалсификувала исправи и крадела пари од туѓа сметка. Во 15 наврати во периодот од почетокот на 2014 до крајот на 2015 година, неовластено од трансакциската сметка на жителка од село Саса, Македонска Каменица, противправно присвоила 17.200 денари. Лоша ноќ пак имал 57-годишен жител на Кочани во Виница. Таму непознат сторител физички го нападнал, пошто истиот паднал во безсознание. Се освестил дури по еден час, пошто забележал дека му е одземена кожна јакна, 9.000 денари, клуч од патничко возило Алфа Ромео и лични документи. Вкупно направена му е штета од околу 38.000 денари. Се преземаат мерки за откривање на сторителот.